Секоја чест на учесниците во малото финале, како и да е во фокусот се двете најдобри средношколски екипи. За наслово чемпион се надпреварува Никола Карев од Струмица и Наум Нумовски Борче од Пробишта. Еве ги имињата. За домакините Никола Карев од Струмица со број 2 Стојан Илиев, со број 4 Бојан Стојанов, со број 5 Христијан Јанев, со број 6 Данијел Трајков, со број 7 Борис Јанев, со број 8 Миле Стојлков, со број 9 Веле Стојлков, со број 10 Лазе Василевски, со број 13 Боре Миланов и со број 14 Иван Божинов. Тренер на Тимоте Илија Јанков. За ривалите на Умновски Борче од Пробиштип, со број 1 Никола Стојковски, со број 2 Томи Стојчевски, со број 3 Тоше Златинов, број 4 Мартин Јовановски, број 5 Никола Новитковски, број 6 Никола Митевски, број 7 Кико Ников, број 8 Дамјан Јовановски, број 9 Боган Коцев, број 11 Никола Герасимовски, број 12 Бојан Кирилов. Екипа да ја предводи тренерот и професор Југослав Јакимовски. Овој пат предводниците можеа да избираат од квалитетна понуда, а еве зашто се решија. Надпреварот за Никола Карев од Струмица ќе го почнат во предната линија, лево со број 5 Христијан Јанев, на средината Миле Стилков со број 8 и десно со број 13 Боре Миланов, во позадина зад него со број 9 Веле Стилков со број 10 на средината Лазе Василевски со број 14 лево Иван Божинов. Проти нив, од другата страна на мрежата, во предната линија, Дамјан Јовановски со број 8, со број 1 Никола Стојковски, со број 4 Мартин Јовановски, лево, а во позадина Никола Новитковски со број 5, Никола Митерски со број 6 и Тоше Златинов со број 3. Се потрудија средношколците од Струмици и од Пробиштип до тука, а се е подготвено и за најинтересниот двобој на првенството. Еве го, конечно, најважниот, се надеваме најинтересниот надпревар, најпрестижниот во секој случај, затоа што ќе биде доделено признанието за најдобар одбојкарски средношколски тим во Македонија, во машка конкуренција, се разбира. Домакините Никола Карев од Струмица против едни од најквалитетните долги години наназад одбојкарите од Наум Нумовски Борче од Пробиштип. Традиционалното поздравување на надпреварувачите во пресред на двобојот за првото место на шампионатот во Струмица. Овие два тима беа и во истата група, како што видовте предходно, доста доминантно низ целото надпреварување оди домашниот тим. Три победи го доби и меѓусебниот дуел на овие два тима предходно со 2-0, значи Никола Карев во Струмица. Да видиме ке се реваншираат сега Пробиштипјани или ќе успее да стигне до титулата на домашен терен Никола Карев од Струмица. Составите ги заземаат своите места, судијата ќе провери селие во ред и ќе го започнеме на преврат. Први на сервис одбојкарите од Никола Карев од Струмица. Поточно со број 9, тоа е Веле Стојлков. Следевме добар надпревар, па да кажеме солиден и за трето место во предходницата на овој дуел. Да видиме дали ќе успеат да не импресионират овие момчиња. Почнуваат доста добро. 1-0 води Никола Карев од Струмица, судејки се како според еден поен не можеме да донесеме таков заклучок, меѓутоа доста квалитетно го отворат Струмичани, барем нивниот дел од надпреварот. Одличен сега беше тоа обид на Јанев, изблокиран од блокот на Пробиштипци. Еве го веќе 2-0 за Наум Нумовски Борче. Трет пат на сервис Веле Стојлков. Уште еден добар сервис, одличен и прием, можност за добра акција која што ја искористува Мартин Јовановски за првиот поен на Наум Нумовски Борче. 2-1 води домашниот тим. Се
сервираше Јовановски, направи проблеми уште при самиот сервис за ривалите, не се снајдува баш најдобро. Со топката не успеа ниту да ја префрлат мрежата како така, така што го гледаме и првото изедначување во финалето 2-2. Добар прием од Миланов и еве го првото водство за составот од Пробиштип. 3-2, мислам дека одличните сервиси на Дамјан Јовановски досега вршат поголем дел од работата, повеќе од половина во секој случај. Или не се справуваат добро со топките кои што ги уфрла во полето на Струмичани, или пак создаваат одлична шанса за акција на Умновски. Борче, ево, уште еден добар сервис да видиме сега. Одлична одбрана на Јовановски веднаш по сервисот, по обидот на Стилков. Сега не Стилков, туку од позадина. Не Стилков Миле, туку Стилков Веле од позадина се изборува за овој поен. 3-3 е. Второ изедначување на мечот и во овој прв сет, се разбира. Е, сега ова беше малку неконтролирано. Лесен поен за Струмичани. Дојдат повторно тие во водство. 4-3. На сервис Миле Стилков. Греши при сервисот. 4-4. Никола Стојковски. Одличен сервис на Стојковски. Не се снајде најдобро Иван Божинов. Водство за Наумновски. Борче од 5-4. Го подржуваат и со играчите и дел од публиката, Никола Стојковски. Нов добар сервис овој пат. Повторно го целеше интересно Божинов, но тој се снајде. Мораше да префрла Јовановски. Божинов сега дали од блокот во аут. Поенот доделен, мислам, за... Да, за Наумновски. Борче од Пробиштип. 6-4 е, Божинов после изгледа директно во аут, ја изфрил топката. Не се снаоѓа најдобро на почетокот, токму Божинов го цели него намерно и паметно Никола Стојковски со сервисот, дури кога успеа претходно да ја скроти топката. Создаде само акција за ривалите. Продолжува сервис серијата на Никола Стојковски. Е, сега греши за петиот поен на Никола Карев. За Струмичани ке сервира Миле Стилков. Добар поен на Јовановски. 7-5. Мартин Јовановски на сервис. Двајца има со истото презиме во составот на Пробиштип. Истата ситуација и во противничкиот табор. Нов поен за Пробиштип. 8-5. Знак за одмор од судиите. Мина времето за одмор, се враќаат први одбојкарите од Пробиштип на теренот. Имаме ли промени во составот или не? Не, тоа е сепак почетниот состав. На сервис е Мартин Јовановски, како што кажав. Има соиграч со исто презиме, Дамјан Јовановски, тој се покажа како одличен сервисер. Извонреден смеч на Боре Миланов. 8-6. Му се намести топката на пенал. Одличен сега
Мислам дека ова треба да е блок аут, тоа го сугерираат и одбојкарите од и тренерот. На училиштето од Пробиштип, но судиите велат поен за Струмичани. И натаму ќе сервира Кристијан Јанев, ако не се лажеме, еве греши сега. Девет седум. Добар прием од Боре Миланов. Префрлаше Божинов и успева да го освои овој поен. Иван Божинов. Добар прием од Стојковски. Во продолжение грешат одбојкарите од Пробиштип. 9-9. Далеку по-неизвесен, мораме да признаеме, и по-квалитетен овој дуел од надпреварот за третото место. Беше тоа топка местена за Никола Митевски, одличен блок на Струмичани. Доаѓаат тие во водство. 10-9 има предноста на почетокот. Беше во нивна корис при резултат 2-1, 3-2, 1-0, 4-3. Од тогаш наваму или изедначено, или водат одбојкарите од Пробиштип. Божинов некако му тргна со сервисот, еве сега и еден нас за плюс 2. Прва ваква предност изразена со 2 поена за Струмичани. Поон е 2-0 на почетокот, се разбира. 11-9. Кога веќе не му се брзаше на Иван Божинов, поборан е тајм-аут и малку совети за двата тима. 11-9, резултатска клацкалка, тука беше некаде, се движеше главно разликата во корист на еден или на другиот тим, меѓутоа повеќе иницијатива и повеќе желба за освојување на поените до сега видовме од Пробиштипци, главно на нивните грешки пак освојуваа поени момчињата од Струмица, не и во ваквите ситуации. Одличен блок од Јанев за 12-9. Сега каква грешка, непромисленост во наумновски борче, само во полза на плюс 4 за Никола Карев. Недоразбирање, лоша комуникација. Пред Митевски интервенираше Герасимовски. Колку да го збуни да направи грешка. Одличен потек на Дамјан Јовановски беше тоа. Заслужува да биде награден со поен 10-ти. Еве ги двоцифрени и момчињата од Пробиштип. На сервис Томи Стојчевски, кој што во меѓувреме влевал во игра. Сепак, дали е тоа некакво недоразбирање или грешка, Никола Митевски ја презема оваа одговорност од него. Добар сервис, уште подобар прием. Поен за Пробиштип. 13-11 намалуваат на минус 2. Уште еднаш Митевски. Уште еднаш на прием Василевски. Префрла Миланов. Јовановски, Дамјан се снајде добро, имаше една игра повеќе со топката во полето на Струмичани и еве ги на минус 1
Момчињето од први штип 13-12 е моментниот резултат во полза на Никола Карев од Струмица. Миланов изблокиран од блокот составен од Дамјан Јовановски и Никола Герасимовски. Ништо од нов поен за Боре Миланов. Изедначување. Немаше да биде аут, добра реакција на Никола Митевски, барем така од оваа ситуација. Изгледа уште еднаш Боре Миланов, овој пат не беше лесно да се сопре топката и нововодство за Никола Карев, 14-13. На сервис Трајков. Добар прием од Јовановски Мартин. Каков само беше овој смеч на Никола Стојковски и штета што не е награден со поен, се лутат сега одбојкарите од Наум Нумовски Борче. Не ја забележав најдобра таа ситуација, дали имало игра на мрежата, се сугерира, мислам, тоа кај судијата. Неговата одлука стои, на сервис се подготвува Трајков и 15-13 на семафорот. Ево моментов во корист на Никола Карев од Струмица. Од позадина Веле Стојков, мислам дека беше тоа, да, нов поен за Струмичани, 16-13, втор судиски тајмаут во првиот сет од финалето. Трајков трет пат сервира, добар прием на Мартин Јовановски, се мести топка за Стојковски. Сам дека ја допре мрежата и нема овој пат причина за недоразбирања. 17-13, полека, но сигурно почнува се одлепува Струмичкиот тим, затоа и овој тајм-аут плюс 4 е на изразената предност која што има досега, ја имаше досега кој било од двата тима. Нов добар сервис, прием на Јовановски, изблокиран Стојковски од страна на Стилков. 18-13, веќе со големи чекори граби кон освојувањето на првиот сет домашниот, домашното средно училиште. Еве го, уште еден обид на Никола Стојковски, се одбранија Струмичани во продолжение, нов поен. 19-13 плюс 6, мислам дека кренаа раце од овој сет, дали по оние неколку освоени поени по грешка за кои може да се каже дека беа и дискутабилни, но треба да се игра, да не се внимава на тоа што ќе кажат судиите или зошто и како е загубен поенот. Еве еден за охрабрување во средното училиште на Умновски Борче од проби штип 19-14. Сервира Герасимовски. Игра на мрежа, го сигнализира тоа од бојкарите од проби штип уште предходно. Судијата им ја доделува топката, намалување на 19-15. Нов сервис на Герасимовски, Миланов Боре, добро ја прими топката, изблокиран во продолжение од блокот Јовановски, Дамјан и Мартин. Обединет их во презимињата и во блокот 19-16, резултатски се враќаат со овие три поени во серија од бојкарите од први штип.
vidimo. Da li celosno će možda da ga kompletira, to je presvrt, ne misli tako. Bore Milanov, 20-16 ima prednost. Nikola Karev od Strumica. Dobar veš je ovaj smeć na Martin Jovanovski. Не се снајдува во продолжение Струмичани најдобро. 20-17. Дамјан Јовановски на сервис. По одличниот прием, одличен смеч на Боре Миланов. Едноставна акција, меѓутоа квалитетна и атрактивна. Во секој случај, најважното и полезна носи ново водство од 4 разлика, 21-17 за Струмичани, а веќе по овој одличен сервис и 22-17 плюс 5 се максималните поени предност кои што ги имаше некој од двата тима на овој надпревар. Секако во првиот сет се правили акција за смечување, не. Јовановски неа дофати оваа топка. 23-17 за Никола Карев од Струмица. Освен тоа што нема многу среќа и правеа доста грешки во средината и вториот дел од овој сет. Одбојкарите од првишти ПВ конечно нешто добро од нив, меѓутоа и тие самите се свесни дека ќе треба да се обидат малку подобро и повеќе во вториот сет. Овој го губат со 23-18. Не дека нема шанси, меѓутоа е прилично тешко да се извадиш од една ваква ситуација во денешната одбојка. 23-19. Никола Стојковски и во предходната негова серија сервиси беше забележителен. Да видиме сега. Веле Стојков не успеа да поентира, не го стори тоа нити Трајков. Уште еднаш Стојков. Мислат дека во аут е испрана топката од бојкарите од проби штип, но не и судиите. 24-19 водство за Струмичани, кои ја имаат и правата сет топка, не ја искористија. 24-20. Мартин Јовановски ќе сервира. Добар сервис, Миланов, Божинов. Спасуваше Миланов, префрла. Герасимовски, се извинувам, беше тоа. Поен за Провиштип. 24-21. Еве како сами си ја создадава оваа ситуација да внесат неизвестност во сетот Струмичани. Јовановски Мартин на сервис. И конечно доаѓаат до 1-0 во сетови одбојкарите од Никола Карев. 25-21 е резултатот на којму се изредуваат домашните одбојкари. Следиме интересен, неизвесен пред се резултатски надпревар, како што му доликува на едно финале, да има уште помалку грешки и помалку реакција кон судиите ќе биде оптимално. Како што го отворија предходниот, така и овој сет на сервис Боре Миланов, 1-0 и во вториот сет почнуваат Струмичани.
I ovaj isto kako prethodni set, 2-0 prednost za Nikola Karev od Strumica. Kontova se stremati vkupno v setovi, će biti leo out, da. 2-1. Damjan Jovanovski ke servira za Novnovski borče od Probištip. Dobar prijem беше тоа на Василевски. Но грешка во продолжение и изедначување 2-2. Интересно, резултатски исто се движи овој сет како предходниот. Нема да им биде тоа од некоја полза на одбојкарите од Пробиштип, кои што го загубија, се разбира со 25-21. Ке треба да се вадат во овој сет. Сега ова беше катастрофален прием за Миланов Боре, некако успеа да го извадат од таа ситуација со играчите. Кристијан Јанев смечува за водство од 3-2. Е, тука веќе има разидување во резултатот од предходниот и овој сет. 4-2 е најопипливата предност. Пона од 2-0 за сега зеден од тимовите во вториот сет. А е во полза на Струмичкиот домашниот состав. Беше ова силен, разорен смеч, помина преку двајца, мислам, одбојкари од Струмица и намалување на 4-3. Никола Стојковски. Добар прием на Боре Миланов. И поем кој ќе го впишеме до името на Божинов, иако приемот лош на составот од први штип му кумуваше на ова водство од 5-3 за Никола Карев од Струмица. Јанев на сервис, добар на прием Никола Стојковски, сега Јанев возвраќа со иста мера. Јовановски изблокиран, сепак не. Завршува топката во полето на Струмичани за 5-4. На сервис Мартин Јовановски. Добива подршка Јовановски, тоа го наградува самиот со еден нас за изедначување на 5-5. Уште еден добар сервис и, па би рекол, лош прием на Боре Миланов повеќе за резултатски пресврт и прво водство во овој втор сет на Провиштипци. 6-5 имаат одбојкарите од Наунумски Борче. Уште еден добар сервис, овој пат Божинов добро се одбрани и потоа смечува веднаш до задната основна аут линија на составот од Провиштип и брзо изедначување 6-6. Не се радува долго време на предност момчинето од први штип. Мора да префрла Мартин Јовановски. Се мести за Боре Миланов. Како така спасија прво Стојковски, потоа Јовановски. Уште еднаш Боре Миланов е овој пат малку понапред во полето на Наумновски Борче за предност од 7-6 на Никола Карев. На сервис е Иван Божинов. Катастрофален прием сега на Никола Стојковски. И го следиме првиот тајм-аут во овој втор сет. Први до 8 поени стигна домакините.
6 za Naum Milovski Borča. Božinov na servis. Dobar prijem ovaj pat na Stojkovski i lesen poen za koje je zaslužen Nikola Gerasimovski. 8-7 namalovanje na rezultatot i prednosta na Nikola Karev. A ke servira Toša Zlatinov. Od prvi štip. Dobar prijem na Bore Milanov da vidim akcijata. Toj ke ja završiva. Немаше што многу да стори тука Никола Стојковски, одлично изработена акција. Се крена високо и смечуваше Боре Миланов. 9-7. Веќе 10-7. Имаат иницијатива и резултатска предност во досегашниот дел на целиот надпревар. Домакините. Недоразбирање за тоа кој да прими топката во струмица од блокот на Веле Стилков се одбива топката во полето на струмичани и 10-8 за нив. А по осмиот поем на први штип ќе сервира Никола Митевски. Боре Миланов директно во аут, немало игра од блокот. 10-9. Уште еднаш Боре Миланов, овој пат изблокиран. И тоа одлично. Од Герасимовски и Дамјан Јовановски. Изедначување. 10-10. Продолжува Никола Митевски да сервира. Миланов. Добар прием на Јовановски. Префрла веднаш Дамјан Јовановски. Герасимовски овој пат изблокиран од Христијан Јанев. Или не, сепак имало игра на мрежа. Предност за Наум Милунски Борче од 11-10. Никола Митевски. Прием на Василевски беше тоа. Поен за Струмичани по подолго време. 11-11. 4 поени во серија во низа освоија на сервис на Никола Митевски. Средношколците од Наум Милунски Борче, меѓутоа го запретоа оваа грешка. Еве ги сепак повторно во предност. 12-11. Сервираше во аут Стилков. Герасимовски на сервис за први штип. Прием на Божинов. Мести за Јанев. Нема ништо од тоа. До сега се крева Стојилков, мислам беше тоа, да. Поен за Струмичани, најзаслужен Боре Миланов. Изедначување 12-12. Тоа е на сервис. Миланов. Лош прием на Никола Митевски и во продолжение на Дамјан Јовановски. Еве водство за Струмичани 13-12. Уште еднаш го целеше токму Никола Митевски и добро стори. Несигурен прием уште еднаш. Се придодава од позадина сега Стојковски. Мораше да враќа Јанев. Сепак поен за први штип за начување. Јовановски ќе сервира Дамјан. Не се даваат во овој сет
се обидуваат да сторат тие нешто повеќе резултатски, да се одвојат, се го зборувам за одбојкарите од пробиш тип. Еве ги повторно со предност, иако минимална, доста важна, 14-13. Се разбират тие, се оние без причина и можност за калкулации, немаат избор, мора да го добијат овој сет. Доколку сакаат да се прашуваат за нешто за титулата. Инаку во спортивната ситуација ќе остане таа каде што е во моментот во Струмица. Еве плюс 2 за составот од првишти, 15-13. Врзаа 3 поени во низа. И грешка на сервис на Дамјан Јовановски за 15-14. Прием на Мартин Јовановски, а потоа изблокиран во продолжение спасуваше Дамјан Јовановски. Христијан Јанев до нов поен и изедначување за Струмичани, 15-15. Поумешен во оваа игра на мрежа Иван Божинов во дуелот со Мартин Јовановски и со предност од 16-15 на тајм-аутот одат Струмичани. Миле Стулков сервира. Прием и обид за поентирање и сепак и поентирање за Мартин Јовановски. 16-16. Еден поен за составот од Пробиш тип, дело на Дамјан Јовановски, доаѓат сега тие во водство. Резултатска нишалка следиме, 17-16. Митевски Никола сервира, прием на Боре Миланов. Мора да префрлаат Струмичани, тоа го стори Христијан Јанев. Дамјан Јовановски спасува, а префрлаше Митовски. Изблокиран сега Стулков. Еве го уште еднаш. Не одбранливо, но се одбранија од бојкарите од Пробиштип. Прави грешка во играта на мрежа Мартин Јовановски, затоа е овој поен за Струмичани, 17-17. Јанев сервира во аут. Лош прием сега од Василевски по сервисот на Мартин Јовановски. За поподолго време да видиме предност изразена во 2 поена, 19-17 води на Унумунски Борче од Пробиште. Уште еднаш добар сервис, Боре Миланов ја прими топката, ќе мора да префрла Божинов.
Ко стори тоа, се мести топка за Митевски. Овој директно во аутот. Сервис на Божинов, лош прием на Митевски, има проблем како и предходно. А затоа пак како треба да се приби топка демонстрира Никола Стојковски по смечот на Боре Миланов, да видиме во ова ситуација. Е сега беше ова пресилно и далеку пред рацете на Мартин Јовановски за изедначување 19-19. Уште е сече и овој сет, не се знае ниту кој полесно всушност ги губи или ги добива поените, меѓутоа нема толку грешки како што беше тоа случај во претходниот. 20-19 и тајм-аут за наунуански борче. Беше ова една лоша проценка. Никола Митовски оставаше топката да излезе во аута, заврши во полето. Ас за Божинов, кој натаму ќе сервира при предност на неговиот тимот 20-19. Прием на Мартин Јовановски, еве ситуација за Никола Митевски. Се одбрани Трајков. Но потоа Герасимовски поентира. Изедначување. Златинов Тоше ќе сервира. Доста лесно прима Василевски и шанса за Боре Миланов. И ова беше малку и на среќа, но поен си е поен. 21-20 за Никола Карев од Струмица. Сервираат Струмичани релативно подобро од ривалите, но ова беше одличен смеч на Герасимовски за ново изедначување. Никола Митевски само до Боре Миланов. Тој враќа до него. Герасимовски уште еднаш. Одличен смеч. Не ја скроти топката Христијан Јанев. Водство за наумновски борче. Ке биде интересно до самиот финиш на овој сет. Ке видиме дали ке следиме трет или ке слават Струмичани. Но пред тоа тајм-аут. Никола Митевски сервира до Божинов, а Миланов продолжува да ја решета одбраната на пробиштип. Грешка на мрежа за изедначување. И ова не е дозволиво во ваков дел од надпреворот, една ваква почетничка грешка за 23-22 предност на ривалот. Барем од Мартин Јовановски можеше да се очекува повеќе. Тајм-аут за пробиштип. Два поена ги делат Струмичани од тоа да ја остават титулата шампион во конкуренција на средните училишта. Во одбојка во своите витрини на сервисе Стрилков, но ја префрла целата зона на ривалите и изедначување 23-23. Веќе е изведен сервисот од Герасимовски
Milanov од блокот во полето на ривалите 24-23 и ке ја следиме токму на негов сервис. Првата меч топка за Никола Карев од Струмица. Го почувствува тоа и домашната публика, му треба подршка на Боре Миланов. Прием на Никола Митевски, него го целат ривалите. Сега мало недоразбирање во одбраната на Струмичани. Одличен блок од Јовановски и Дамјан и Мартин заедно. Дамјан до Герасимовски. Стојлков спасуваше, ке мора да префрла Божинов до Мартин Јовановски. Ова век е пенал. И мора да биде поен 24-24. Изедначување и спасена првата меч топка. Падна една голема тежина од рамената на Провиштивци. Дамјан Јовановски сервираше до Божинов. Тој и на смеч, еве нова меч топка. 25-24 води Никола Карев од Струмица. Миле Стулков на сервис до Стојковски. Ново изедначување. 25-25. Никола Стојковски ке сервира, има добар сервис, го покажа тоа претходно. Но дали доволно добар? Боре Миланов на прием. Префрла Божинов. На место на топка и каква грешка, уште една во серија на Мартин Јовановски. Ке ги чини ова момче надпревар ако заврши во полза на Струмичани. Одбојкарите од првишти 26-25, трета меч топка за Струмица ја има Христијан Јанев. Каков таков неков прием на Никола Митевски. Сега Боре Миланов префрлаше од немајкаде Веле Стојковски. И еве го поенот за победа. Нема да именуваме причинители за загубата или за победата и на едните и на другите. Биреков на крајот. Заслужено со 27-25 го добиваат и вториот сет домакините, па по оние 25-21 од првиот со вкупни 2-0 се радуваат на титулата шампион во одбојка во конкуренција на машките екипи од македонските средни училишта. Се разбира, ќе се поздрават фери коректно и со судиите и со ривалите. Не е лошо ни второто место, меѓутоа секако најубаво е да се биде победник. Сите честитки за сите екипи кои што всушност учествуваа на овој турнир. Шесте понуди интересни 11 надпревари. Овој најинтересниот завршува во полза на домакините кои што ќе и се радуваат на титулата. Насловот останува во Струмица со 2-0 во сетови, победува Никола Карев од Струмица против Наумовски Борче од Провиштип. Честитки за двете екипи. Честитки, заслужено. Во продолжение, место за импресиите на финалистите, победниците и освојувачите на второто место. Јас сум Иван Божинов од село Сушево во Никола Карев учам, школото. Уште еднаш честитки, ја очекуваше ли титулата на домашен терен, не многу домакински, домакински ја оставивте тука? Да. Па тоа не беше целта и го постигнахме нашата цел, што не беше замислено. Како помина турнирот, имаше ли некој натпревар каде што беше тешко, како например во финалите во вториот сет? Па битува само ни успеаа да ни земат еден сет, не бехме добро, не очекувавме и така. Добро, значи супериорност сте стигнале до титулата, финалето како го оценуваш во првото, пак бевте доминантни, меѓутоа имаше борба на два поена во вториот. Па да, очекувавме со них да биде по-тешка, нали, утакмица, ама не. Не давахме да не поразат. Да ни кажеш колку време сте заедно како екипа, имате ли досега учествувано на државни, имате ли успеси?
Лани учествувавме иста екипа, само со еден играч со заврши Лани. Изгубивме од другото школа Общинско, нели? И не успеавме да одеме на Држан. Но сега успеавме. Јас сум Дамјан Ивановски, доаѓаме од Солунаумски Нумовски Борчо Пробишти. Честитки за второто освоено место на државниот шампионат за училишни спортови за средношколци во одбојка. Задоволни се од пласманот, сигурно може да подобро меѓутоа. А сепак да, задоволни сме, го очекувавме нека да бидеме во првите места, сепак и честитам на екипата на Струмица за добрата игра, ферплеј и се надевам. Се на се како помина турнирот, како е задоволен, имаше ли квалитетна одбојка? Да, квалитетна одбојка, се дружишме сите меѓу себе и тоа се надевам и до година уште подобра екипи. Сега да прашам, успеавте ли да прошетате некаде со домакините, дали се дружите? Да, се дружишме цели 3 дена, нон-стоп заедно, стекнувме нови другарства и така. Ќе прашам уште еднаш за надпревар, што мислиш дека го одлучи, го добија во два сета, меѓутоа имаше борба посебно во вториот. Да, убава утакмица за око беше, на два разлика, сепак малку има повеќе среќа екипата на Струмица и некои наши мали грешки, али тоа е одбојката. Ние доаѓаме од училиште Никола Штен Тетово. Задоволен ли си од пласманот? Да, задоволен сме, па можеше и повеќе, ама така е наша сезона. Да. Вие го победивте над преварот малото финале, можеше и таму да биде обратно, што мислиш дека го одлучи над преварот, бевте по-подготвени? Да, по така е, играта не се знае, топка се врти, ама тоа. Обто целиот турнир, како си задоволен, 3 дена сте поминали овде во... Да, задоволен све и со... Се прошетавте ли, се дружевте ли? Да, се прошетавме со другарите, друштво, нов амбиент, све. Да, се запознале и луѓе и места. Само да ни кажеш, редовно ли учествувате вие на првенствата, вака државни како училиште? Имате ли досега забележителни резултати? Па имаме. Мината година бевме први и таму на и регионалско исто пак бевме први. Не ни е прво првенство, значи организираме скоро секоја година по некое државно првенство, дали за средни или основни училишта. Се обидуваме да бидеме добри домакини и навистина ми е драго што така велат колегите дека сме биле добри домакини. Меѓутоа не толку добри домакини, си ја задржавте титулата тука. Мислите дека квалитетот превагна, дека ова е вистинската слика на одбојката средношколска во Македонија во момент? Па во моментот точно така, тоа е квалитетот. Тоа е квалитетот. Тоа беа двете најдобри екипи кои во текот на тие 3 дена и најмногу покажаа. И тоа беше тоа за машката одбојка, доколку бидете љубопитни, ќе уживате и во надпреварите со кои се истакнаа дамите во Прилеп. Градот под Марковите кули понуди одлична можност најдобрите да се покажат во вистинско светло. Рете да им посветиме време колку што заслужуваат. Затоа очекувате интересни средби и потези, а до тогаш спортски поздрав и секое добро!